Бизнисот го започна со производство на гранати за француската армија во Првата светска војна, за сѐ заработено да инвестира во автомобилите. Андре Ситроен може да биде горд на марката што го носи неговото име, која сега прославува 100 години од основањето. Заслуга за тоа има и самиот тој, бидејќи уште од почетокот ја насочи кон иновативните технологии. Тие некогаш беа несфатливи за масите, но никој не можеше да остане рамнодушен на појавувањето на Traction Avant во 1934-та, кој беше прв автомобил со погон на предните тркала, и ден денес неприкосновениот DS, кој се појави во почетокот на шестата деценија на минатиот век. Во златното време што следеше се појавија доста легендарни модели кои трајно се запишаа во автомобилската историја, за потоа на сцена да стапат парите и сѐ поврзано со нив. Наследството на името, макар и со децении задоцнување, сепак не беше заборавено и сега Ситроен како дел од ПСА групата важи за движечка сила во тој поглед. Сето заедно на прикладен начин беше презентирано на улицата Линоа во Париз, каде се наоѓаше првата фабрика. Таму преку 100 возила, што од приватни колекции, што од фабричкиот музеј, го доловија присуството на марката во нашиот живот. Меѓу нив секако беа и концептите кои во некое идно време ќе станат реалност.